Седницата на Сонг, што денеска се одржуваше зад затворени врати, на која се носеше одлука за најавениот генерален штрајк во понеделник, доби поинаков тек. Во нивните простори дојде министерот за образование и по кратка консултација од Сонг најавија дека донеле одлука да го стават штрајкот во мирување до добивањето конечна понуда за покачување на платите од Министерството за образование и наука. Таа се базира врз основа на анализите кои што Министерството за образование и наука и министерот ни ги достави, а тоа е дека за зголемување на платите од 1.1.2020 година се потребни уште неколку денови од страна на министерот и Министерството за образование за да конечно се обезбедат средства кои што ќе ги задоволат нашите барања. Министерот за образование рече дека тој се залага за подобрување на материјалниот статус на вработените во образованието. Верува дека ќе се донесе решение што ќе ги задоволи двете страни. Министерствата за образование и за финансии сега работат на обезбедување пари за покачување на платите од јануари. Пред извесно време помина и информација на влада, е усвоена информација на влада, за покачување на платите за 10% од 1 април. Сега за тоа не дискутираме, сега дискутираме за покачување на платите од 1 јануари. И ова поместување во смисла на моментот од кога ќе се засмета покачувањето на третото покачување поред на платите во дејноста образование, секако дека е неопходно и да се обезбедат средства. И на тоа работи. Адеми го покани членството на Сонг утре во Министерството за образование и наука на, како што рече, последна рунда пријателски и конструктивни преговори. Сонг и владата одржаа три состаноци на кои се преговараше за зголемување на платите во образованието. Сонг бараше покачување за 10% од јануари, а владата го нудеше тој процент од април. Од август 2018 до сега, платите во образованието беа зголемени за 10,8%, а со новите 10%, Сонг ќе се приближи до над 21% од бараните 25, кои ги темелат на истиот процент на зголемување на минималната плата во државата во последниве години.